Добар ден, комшии. Комшии што бушите и ковате цел ден во ѕид. Престанете да бушите, комшии. Ова е Кике, знаете Кике, Кике, цвеќе, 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 цвеќе! Мене ми е многу јасно, Кике тоа секој ден ми го кажува, дека брадата ми е ужасна. Знаеме сите, особено у ова видео можете да видите колку ми е ужасна брадата, тогаш не бев ни бањат. Не дека некогаш се бањам, ама се десило некогаш така, по грешка. Шампонот уште го немам искористено, уште немам почнато да го користам, тоа шампонот од ова видео, тука се дешава шампонот. Очигледно. Инаку, ја вчера ја избричив брадата, ама ја шо бричам брада, бричам бакенбарди, тука бричам нешто од доле, едно друго, ама брковиве ја никад не ги бричам. И брковиве ми остануваат гадни, ми влагаат у уста. И конечно Кике успеа да ме натера да ми ги ишиша брковите. Преска почна малце да ме шиша и реков: „Не, Кике, стој, ќе снимаме видео како ми ги шишаш брковите. Сигурно сите тоа би ги интересирало. Како јас ги шишам брковите.“ Како јас станувам помалку гаден и ова можеби за вас е многу едноставно, ама за мене е голем чекор и сметам дека исто така е многу голем чекор во општо во целото општество. Општо во целото општество. Човечно во целото... Што зборувам глупо? Така да идеме да си го средам животот во мојата кариера на убавина. Видиме. Абе, немој случајно брадата да си ми ја фатила, има да те здробам. Не бе. И брковите, и брковите тачно до устата, само да не ми влагаат уста, пошто ја ствари што си правам, вака ова од крајча, и си го грицкам тука. Е, не си грицкај, ме лигушиш после. И се кубам. Ајде. Абе, се плашам, прв пат ми е. Добро. Па е устата. Е, полека. Чекај малце. Не, малце крв. Чекај. Fatality. Ајде. Инаку прекинаа да лупаат. Во меѓувреме, тоа ми е барем драго. Е, полека, па види докај ми затера. Види се што дупка ми направи. Ајде, ајде, ајде. Немаш дупка, не се ни гледаш, немаш ни огледало. Ма се осеќам. Ма не, не, не. Се осеќаш од далеку. Ако ме натераш да ги бричам цели бркови, те згазив. Ќе си одам. Ајде бе, ако треба, ќе си избричам. Ама само брковите ќе ги избричам, гаден ќе ти бидам на тебе. Нема да се избричам. Згодни као мене. Па не се згодно, не згодно, ама. Као тебе. Ме кубеш. Говно едно. Не ти е добро ножичето, не сме. Ти не си добра. Па не сум со ваква твоја брада и И овие од страна во ги гледаш, овие што ми се ко Гоце Делчев, што можам вака си ги сукам вакви од страна. Питбул. Од една страна. Револуција! А ти скубна овие од страна. Не, не ми ги скубам. Тоа јас сам со заби си ги кубам, ама не ме боли. Не ти достигаат овие без заби. Wanna bet? Ајде, види. Ај, са проби, не ти достигаат. Тоа е јазик, не е заб. Добро, ајде сега. Не, не, не ти се достига. Си отвориш еден берберски салон за... За жени као тебе? Да. Ја запознаено жени што имаат поише брада од мене. Ја уствари ја пуштам затоа што не ми расте. Саќаш, уствари ова што ми е, ова ништо ова што ми е, ми е 10 месеци. Ајде, дечко, ајде, други клиенти чекаат овде. Ајде. Имам да зборам додека... Не. Сакаш да се изјадеш. Не, окей, јас да зборам нешто, да направам муавет, да не биде досадно. После ова, 2-3 сата нема јадење. Аха. Прво да се стврднат. Ставате во фрижидер. Добро, не мора ти мене лепотан да ме правиш сега, кој знае колку што ти е. Абе, не брадата, бе, ќе те убијам! Ќе те убијам! Не ја убив. Пошто не ми ја скрати брадата до тој степен за да ја убијам. А ќе ја убиев. Имам време. Ама нема врска, фала ти многу, Кики, што ми ги среди брковите. Ништо. Сега брковите ми се исто толку гадни колку што ми беа. Па, сега ми се вакви брковите. Не ти се толку гадни, Бетмен. Не ти се. Да, не ми се толку као оние шурикените на Бетмен што се. Нема врска, ја секако сум си гаден, само Нема везе, само ти заспи. Само сега не ми влагаат во уста. Бегај. Нема везе, како и да е. Фала ви што ме гледавте мене и што ја гледавте Кике како ме средува. И кажете и стварно да си отвори берберски салон за бркови, за мажи. Да ги средувам. И се гледаме за брзо. Ето така, цуцки.